Добар ден и добре дојдовте во училница по предметот Македонски јазик и литература за втора година средно стручно образование. Јас сум професор Наташа Цветковска од Општинското средно училиште Мирко Милевски од Кичево. За денешниот час е предвидена наставната содржина класицизмот во европската литература, појава, особености и представници од тема класицизам. Што ќе научиме? Учениците да се запознаат со општествено-политичките услови кои довеле до појава на класицизмот во европската литература, периодизација и развиток на класицизмот во литературата, учениците да ги набројуваат и препознаваат особеностите на класицизмот како литературен правец, да ги набројуваат представниците на класицизмот во одделни европски држави. Општествено-политички услови. Најголемата револуција во културната историја што човештвото е доживеало во времето на Ренесансата почнала да доживува криза во 16 век. Нејзините идеи почнале да пресушуваат, но никогаш не исчезнале. Обидите на католичката црква во 16 и 17 век да го вратат човекот во средновековието биле неуспешни. Граѓанската класа во западноевропските земји ја продолжила борбата, така што во Германија идеите на Ренесансата прераснале во верско, општествено-политичко движење, така наречено реформација. Значајно за 17 век е борбата на католичката црква со реформацијата и развитокот на апсолутизмот на францускиот крал Луј XIV, кој населението го поделил на аристократи, духовенство и занаетчии трговци. Периодизација. Појавата на класицизмот како посебен правец во литературата се случува во Франција по почетокот на 17 век. Во текот на 18 век се проширува и во другите европски земји, како Англија, Германија и Русија. Името класицизам потекнува од латинскиот збор classicus, што значи за пример или совршен. Особености на класицизмот. Класицизмот како литературен правец се темели врз култот на антиката и разумот. Основни принципи се добар вкус за убавото, а образец за тоа е античката уметност и поетиката на Аристотел и Хораци, од каде ќе се црпат знаења, теми и мотиви, и истите ќе се адаптираат во новото време. Непризнавање на слободната фантазија и инспирација на поетот, односно создавање литературно дело според одредени естетски правила и закони. Култ кон убавото и прекрасното. Извор на прекрасното во животот е хармонијата во Вселената. Хармонија и убавина бараат и во природата, во животот, па такви треба да бидат и уметничките дела, затоа што убавото води кон совршенство. Отфрлање на субјективните чувства на поетот и раководење од разумот, со што ќе се внесат нови теми во литературата. Рационалното и општото се над емоционалното и личното. Најпознат теоретичар на класицизмот во Франција е Никола Боало, со делото Поетика на уметноста, издадено во 1674 година. Во неговото дело се содржат следниве правила според кои треба да се создаде едно уметничко дело. Тоа се хармонија и сразмерност на деловите, логична градба на композицијата на делото, едноставност на сюжето, јасност и читливост на јазикот. А во драмите Боало ги обновил трите антички принципи: единство на дејство, место и време на драмата. Литературните видови Никола Боало ги поделил на следниот начин. Високи литературни видови, во кои спаѓаат ода, химна, епопеја и трагедија. Во нив бил прикажан дворскиот живот преку ликови на благородничкиот сталеж. Средни литературни видови, во кои спаѓаат идила, сатира, басна и епиграм. И ниски литературни видови, во кои спаѓа комедијата, во која ќе се опишува
секојдневниот живот на обичните луѓе. Стилот на класицизмот се одликува со вистинитост, природност, јасност и чистота на изразот. Јазикот е одбран, без ниски, непристојни зборови и без многу стилски украси. Литературните дела треба да се пишуваат според правилата за убаво пишување. Во спротивно, Француската академија на науките и уметностите го забранувала делото. Представници на класицизмот. Веќе спомнавме дека класицизмот во европската литература за првпат се појави во Франција, а нејзини најзначајни представници се Жан Батист Поклен Молиер, Жан Расин, Жан де Ла Фонтен, Пиер Корнеј. Најзначајни представници на класицизмот во Германија се Фридрих Шилер и Јохан Волфганг Гете. Во Англија Александар Поуп, а најзначајниот представник на рускиот класицизам е Гаврил Романовиќ Државин. На следниот шематски приказ се дадени најзначајните карактеристики на класицизмот како литературен правец. Тоа значи дека се појавува во Франција во почетокот на 17. век, најзначајни особености се култ кон антиката, добар вкус за убавото, односно естетиката, да се пишуваат дела според естетски правила и тие дела да имаат јасност и чистота на изразот. Според Никола Боало, литературните видови во времето на класицизмот биле поделени на високи, средни и ниски, а најзначајни представници на европскиот класицизам се во Франција Корнеј, Молиер, Ла Фонтен, во Германија Шилер, Гете, во Англија Александар Поуп, во Русија Гаврил Романовиќ Државин. Врз основа на она што го кажавме претходно, може да заклучиме дека класицизмот како правец во литературата се појавува во Франција во почетокот на 17. век. Најзначајна особина на класицизмот е навраќање на класичните вредности од античката уметност. Според естетската доктрина на класицизмот, уметничкото дело не смее да биде копија на природата, туку преобразба на стварноста. Најважно за класицизмот како особеност е култ кон правилата, придржување кон литературните норми на творењето. И најзначајни представници на европскиот класицизам се Пиер Корнеј, Жан Расин, Жан Батист Поклен Молиер, Ла Фонтен, Фридрих Шилер, Гете и други. Ви благодарам на вниманието. До гледање.